Повеќе од 4 часа траел синоќешниот увид во Штипската клиничка болница. Инспекција предводена од државниот секретар за здравство Владимир Милошев, со уште тројца инспектори од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, сношти околу 21 часот ненајавено ја посетиле Штипската болница. Нивна цел било да увидат како функционира Штипската клиника, ги има ли потребните лекови и санитетско-потрошните материјали, но и на кое ниво е хигиената во најголемиот здравствен центар во источниот дел од државата. Дека ноќеска се вршил увид во работењето потврди и Милошев, но што виделе не сакаше да коментира, со образложение дека во понеделник и официјално ќе биде објавен извештајот од ненадејната посета. Во телефонскиот разговор Милошев додаде дека Елизабета Папарова е разрешена од раководната функција економски директор на Штипската болница. Пред десетина дена, министерот Арбен Таравари испрати инспектори на Скопската клиника за гинекологија, Ургентен центар, травматологија, ортопедија, како и Институтот за белодробни заболувања и туберкулоза.